Во духот на мултиетничко општество, односно живот за сите, новото министерство е потребно. Но тука со предложениот закон, за жал, не е прецизирано за правата на помалкубројните заедници, односно функционирањето на министерството во однос на помалкубројните заедници. Од друга страна, па во нашата држава сѐ уште не е прецизирано заедница, поимот заедница што значи. Што се однесува до називот на министерството, називот на министерството ќе биде политички систем и односи меѓу заедниците. За кои заедници станува збор? За етнички заедници, верски заедници, ЛГБТ заедници или некои други заедници? Тука не е прецизирано. Од друга страна, не е воопшто прецизирано за кои заедници ќе функционира министерството. Што правиме со помалкубројните заедници? Околу 16 месеци Агенцијата за правата на заедниците, кои се помалку од 20%, заедно со ОПСЕ и меѓународна заедница и експерти дури од Министерството за правда, работат во нивниот закон, односно за заштита на правата на заедниците кои се помалку од 20%, и во моментот е во НР системот. Верувам дека во идниот период, во блиска иднина, ќе дојде и тука во собрание и ќе се отвори некоја друга дебата. Но во НР системот што е законот закачено во моментот и сегашниот закон се поклопуваат, односно задачите и целите на Министерството за политички систем и односи меѓу заедниците и Агенцијата за правата на заедниците кои се помалку од 20% се поклопуваат. Што правиме во иднина со агенцијава? Како ќе функционираат агенциите и двете управи кои се во Министерството за култура и образование, односно во Министерство за култура унапредување и афирмирање на културата на заедниците и вторава управа која е во склоп, односно во орган на Министерство за образование, унапредување на образованието на припадниците на заедниците.